Џабе скенираа сметки кога ќе добијат помал поврат на ДДВ од државата. Граѓаните се револтирани. Новата одлука да се враќа 20% од данокот за купените домашни и 10% од странските производи и услуги наместо 15% од ДДВ за целиот промет, значително ќе им го намали износот што ќе легне на нивните сметки. Повратот на ДДВ кај некои е помал и до 500 денари. На социјалните мрежи јавноста негодува зошто УJП дури пред неколку дена објавила дека одлуката ќе важи и за изминатите три месеци. Велат да знаеле дека наместо 1800 денари ќе добијат помалку пари за април, мај и јуни, ќе продолжеле да скенираат сметки. Негодуваат и прашуваат како можат законите и одлуките да се применуваат ретроактивно. Срамота, воопшто немам добиено за претходните, а за овој месец синоќа покажуваше 902 денари, а сабајле во отворам, оп, 713 денари. Срамота. Јас имав 1799, сега имам 1199 денари. Срамно, зошто вака прават? Сите промени важат од денот на нивното донесување, а не да пресметувате за минатото тримесечие. Само гледате како да му земете на овој напатен народ пари, ништо друго. И тие 750 денари што ги имав ќе ми ги земат. Од Управата за јавни приходи велат дека не се работи за кратење на парите, туку за примена на уредбата на владата со која се раздвојуваат македонските од странските производи. Признаваат дека овој потег може да предизвика промени во сумите кои им се враќаат на граѓаните. Алфа уште пред два месеци објави дека граѓаните ќе добијат помалку пари и поради трговците кои прават малверзации со македонските производи кои ги продаваат како странски. На голем дел од нив фискалните каси не им се нашталувани како што треба, па дури и онаму каде што има доказ на етикетата или амбалажата дека се работи за производ од домашно потекло, тој на фискалната сметка е обележен како увезен, па за него ќе се вратат помалку пари како поврат на данок. Вакви случаи има многу. Граѓаните се жалат дека само една третина од купените македонски производи, а некогаш и помалку, се обележени како домашни. Револтирани се и граѓаните кои по грешка го донираа повратот на ДДВ за првите три месеци. УJП се коригираше. Повторно им одобри поврат на ДДВ преку мобилната апликација, но парите сѐ уште не им се легнати на сметките на сите. Рокот истекува на крајот на месецов.